Се реконструираат стадионите на Брегалница и Бело Брдо во Штип. На градскиот стадион се поставува осум 20-метарски рефлектори кои се дел од обврските на Фудбалската федерација на Македонија. Освен ова, ФФМ заврши и со обновата, односно дренажата на теренот, а своето наскоро треба да го реализира и општината. Општината како обврска има, значи, конструкција на посебно напојување со електрична енергија, која што веќе е завршена од наша страна и во следна фаза следи распишување на тендерска постапка за уредување на трибините, источната и западната, како и за нивно покривање. Значи, проектот е веќе во изработка, со завршување на тендерската постапка се очекува некаде сите тие подготвителни активности да бидат завршени до крајот на годината и веќе да се започне со покривање на трибините. Во меѓувреме се реконструираат и собликувалните на стадионот Бело Брдо во населбата Блок 2000. Ќе се врши комплетна реконструкција на кровот, поставување на нов кров, поставување на нови врати и прозори, комплетна реконструкција на собликувалните и душевите. Значи, средства се обезбедени од буџетот на општина Штип, како и од приватната фирма Китгол Штип. Само за реконструкција на градскиот стадион, општината од буџетот ќе издвои околу половина милион евра. Ако се оди според планираното, ФК Брегалница на својот терен ќе се врати за околу 6 месеци.